Талат Џафери, Талат Џафери, барам да констатирате денеска констатони сот кои членови на владата се присутни овдека. Не може со пола состав на влада да си играме пратенички прашања. Тоа е непочитување спрема собранието, непочитување спрема вас, кое што очигледно не ви смета. Очигледно не ви смета. Не може со пола состав на влада да тераме пратенички прашања. Не сум јас тука одговорен, иако имам искуство, јас да ви го кажувам ова. Ако го почитувате вие собранието, немаше да дозволите пола влада да не ви дојде на тука и да глумиме транспарентност и отчетност. Тоа е ваша работа, господине Талат Џафери. Јас знам дека ви е страв кој ќе излезам на процедурално, пошто ви е проблем, но објаснете ми вие како човек кој што седите на таа функција, како денеска со пола влада ќе терате пратенички прашања и утре ќе излезете на интервју, ќе речете собранието мора да биде сериозен орган, почитуван, кога вие не го почитувате. Значи, две суштински работи. Ако се бориме сите за транспарентност, ако се бориме сите за постапки да се почитуваат, прво што треба да дојде владата тука бар во 90% состав. Второ, ве молам, ова што го предложив да биде спроведено. Благодарам.